Кафетерија на средно училиште во Спрингфилд, Вирџинија. Голем интерес за многу популярната размена на облека. Good brands here though. God, they're good brands. I mean, this is a J. Crew sweater. Околу 300 жени дојдоа овде да ги изложат своите фустани, блузи и друга облека во добра состојба што веќе не ја сакаат. Во замена од овде може да земат речиси се што сакаат. Ешли Мур го сака овој концепт. I bought five or brought. Донесов 5 кошули и веќе добив 2 пара убави чизми. Како нови се? Дафне Стајнберг вели дека била привлечена од можноста да најде нешто необично. For anyone who knows, Ann Taylor Loft. Ann Taylor is a really nice women's designer. Ова е од Ann Taylor и сосема пригодна за на работа. Ке уживам во тоа, а нема да сум банкротирана. Меѓу продавачите кои нудат размена на облека и Синди Ван Дусен, која лекува со енергија. Таа се радува што облеката наоѓа нов дом на место да заврши во ѓубре. Because it helps to keep the earth green. Добро е и за планетата. Нема смисла купувањето нова облека кога може да се употребува она што е веќе тука. Некој друг може да го сака. Alright, come on down. Организаторката Ким Прат вели дека ова е пригоден настан и за други придружни активности како собирање пари за дебатниот тим на училиштето или помагање на други каузи. Ова е и добар изговор за забава и дружење. Незината група од првичните 30 сега има 1300 членови, но има и многу вакви групи. Како се шири идејата преку социјалните медиуми се разбира.